Вардар Кіна турнірот Вінко Кандія во Любляна. Како делот подготовките за новата сезона, нашите ракометарки на 19 и 20 август ќе учествуваат на меѓународниот турнир Вінко Кандія во Любляна. По двонеделните подготовки во Словенија во Терме Зреча, кои ќе бидат во периодот од 6 до 21 август, ракометарките ќе ги играат своите први официјални надпревари. Иако, веројатно, нема да бидеме комплетни поради отсутството на оние ракометарки кои ќе бидат со своите репрезентации на Олимпијадата во Рио, сепак ова ќе биде добра контрола за нивото на подготвеност на оние што ќе минат оваа прва фаза од подготовките. На турнирот во Любљана ќе учествува доматинот Крим Меркатор, Хипо и Подравка. Се игра по систем секој со секого. Турнирот ќе биде прва подготовка за почетокот на новата сезона во Лигата на шампионките. Во новата сезона во Лигата на шампионите Вардарки играат во група со Будимпешта, Астрахан, Очка и Плус тим од квалификациите. На истиот турнир во Любљана учествувавме и во 2013 година, кога дури по продолженијата загубивме од доматинот Крим 31-33. Мала разлика. Турнирот го носи името на познатиот хрватски тренер Вінко Кандија, кој почина во 2002 година. Најголем дел од тренерската кариера ја мина во белградски Раднички, со чија екипа освои 8 наслови на државен првак, 3 купа и победник на кеш купот на европските шампиони во 76 и 80 година. Ја водел и женската репрезентација на Југославија во периодот од 74 до 79 година и двапати беше петопласиран на светското првенство. Ја водел и репрезентацијата на Австрија на Олимпијадата во 2000-тата. Потоа беше тренер на Крим.